Здраво на сите! Денес во нашата кујна ќе го подготвиме највкусното кофте во кромидарник. А за рецептот ни е потребно 300 грама млечен кашкавал, 3 килограми кромид, 3 чешниња лук, 3 суви пиперки, 1 лажица мелен црвен пипер, 1 лажица букова пипер, 1 мала лажичка сушено нане, масло за јадење, зачин, сол и мелен црвен пипер. За смеса од мелено месо, 1 килограм јунешко мелено месо, 1 главица кромид, 1 јајце, 2 лажици брашно, 3 лажици лебни трошки, масло за јадење, зачин, сол и мелен црн пипер. Главиците кромид ги сечкаме на парчиња. Лукот го сечкаме на тенки лентички. Сувите пиперки ги сечкаме на поголеми парчиња. Сечканиот кромид го ставаме на подлабоко тенџерен оган и готвиме додека водата на кромидот не испари. Во меѓувреме ја припремаме смесата од меленото месо. На покрупниот дел на ренде го рендаме кромидот. По желба, со алатка за лук, рендаме и 3 чешниња лук. Потоа во садот го ставаме меленото месо. Кршиме едно јајце, ставаме брашно, лебни трошки, сол, зачинуваме со зачин, наросуваме мелен црн пипер, попрскуваме со масло за јадење и со рака смесата од меленото месо убаво ја замесуваме. Потоа со навлажните раце формираме кофтиња и ги редиме на кружна чинија. Откако водата на кромидот ќе испари во тенџерето налеваме масло. Ги додаваме сувите пиперки, зачинуваме со сушено нане, го додаваме лукот, ставаме сол, зачинуваме со зачин, наросуваме мелен црн пипер и на крај во тенџерето ги ставаме буковата и мелената црвена пипер. Промешуваме и кромидот кратко го запржуваме. Кромидот од тенџерето го ставаме на праваголен плех и ја рамниме површината.
Насекаде врз кромидот налеваме околу 1 литар врела вода и плехот го ставаме на предходно загреана рерна. Печиме 40 минути на температура 220 степени. Грил тавата ставаме на среден оган и ја попрскуваме со масло. На заграното масло ги ставаме кјофтињата да се пржат. После 40 минути плехот со запечениот кромид го вадиме од редна и ги редиме кјофтињата. Врз секој кјофте ставаме лентичка кашкавал. Плехот повторно го враќаме во редна и печиме уште 10 минути на истата температура. Се надеваме нашиот рецепт ви се допадна, доколку сакате повеќе наши рецепти, претплатете се на нашата YouTube страница, лайкнете на нашите видео рецепти, коментирајте и споделете на вашите најмили. На здравие!